Хотелот Гарни во Штип повторно ставен на продажба, откако пропаднаа двата обида минатата година за продажба на овој објект, бидејќи никој не се пријавил за купување на истиот. Годинава тој повторно се става на продажба. Проценката на вредноста на хотелот е над 31 милион денари и како културно наследство прво ќе се понуди на државата, а доколку таа не го купи, ќе биде ставен на продажба. Се работи за хотелот Гарни, кој што за минатата година повторно Советот донесуваше одлука, меѓутоа со оглед на тоа што се работи за нова календарска година и повторно Општина Штип планира истиот да биде ставен на продажба, се направи нова проценка и се почнува целата процедура од почеток, која што, како што веќе споменав, опфаќа нова проценка, која што согласно методологијата изнесува над 31 милион денари. Тоа би било почетната цена за продажба на хотел Гарни. Се разбира, Советот донесува одлука и првата постапка која што треба да ја спроведеме веднаш по донесување на одлуката е имотот, согласно Законот за заштита на културното наследство, да биде понуден на државата. Доколку државата има интерес за откуп на овој вид на културно наследство, тогаш Општина Штип би го продала на истата, меѓутоа, доколку нема, се разбира, ќе биде ставен на објектот на продажба на страницата која што ја одржува ЗЕЛС, а тоа е Ествари. Хотелот Гарни се наоѓа во централното градско подрачје на Штип и од страна на државата е заштитен како прва категорија споменик на културата. Заштитена е фасадата и оградата, а идниот сопственик на овој објект прво треба да обезбеди целокупна документација. Истата опфаќа одобренија за реконструкција, но и конзерваторско одобрение. Дополнително, самиот објект треба да го прави конзерватор и при надзорот треба да има конзерватор.